Spasko, bre. Kaže, bre, Mitre. Ništa. Šube mi je da ti kažem. I od što ti je šube, bre, Mitre? Kako od što? Ja spijam rakije, a ti ne piješ. E, ako da pisi. Ja ti rekav, nemam pari i ne pijam. Ja čestam. Mitre! De, bre, de, nema da me osiromaši za jedna rakija, Taj jas nema da ostavam nenapijan za jedna rakija, ti rekao, foti, nemam pari i ne pijam. Dobro, dobro, ne luti se, ne vikaj. Samo da ti kažem, ne te razbiram, bre, čovjek. Zašto odiš vo mejana koga ne piješ rakije? I mi kaj da odam? Na rabota? Gledaš ti idva je se naolja rabota vo našelo selo. Така е. Голема сиромаштија не навија са. И порно ми е да седам в мејана така просто ми да не пијам ништо, отколку да ми иди умов на лоши работи. А бре, Спаско, ти си паметен, умен човек што велат. Да бре, смисли нешто. Хе, јас не можам децава да ги преранам, ќе смислам нешто. Ајде, мора да има некој начин. Е, ако има, или јас не го знам, или не можам да го видам. Јас на вистина не знам што да направам. Резија ми, излажи некој, направи некој мариф, не водеш. Кого да излажам, Митре? Не гледаш кој од кој пол тепа не се васелал? Е, да, прав си. Сите сме такви. Или... Што или? Или да одам во друго село. Во друго село? Да, Митре, во друго село. А бре, ти не можеш да најдеш работа во наше во село, па ќе одел во друго село. Па тоа е работата. Море, седи мадро. Немој ке си навлечеш некоја белја на глава. Митре, во друго село никој не ме знае. Може би ке направам некој марифет, ке прелажам некого, ке капне некоја паричка, а? Ами ти ако се отепани како нас, а? Утепани? Од нашето село поутепани нема. Аморе не вели два пати. Еми, ако не пробам, нема да дознам. Море, седи мадро. Ке навлечеш некоја белја на глава. Уште утре ке тргнам. Толку бргу? Утре, утре, рано взори тргнувам. Одам сега на домакинката да ја кажам, да се поздравам. Оти долг пат ме чека. Треба да се спремам. Аман, бре, пријателе. Остани ми со здравје, Митре. Ајде, оди ми со здравје, што си решил така. Бре, да не реков јас нешто што не треба. Те. Добар ден, Јовке. Добар ден, татко. Работиш, работиш, а? Работам. А што прави мајка ти? Мајка горе. Ти од дуќан доаѓаш за ручак. Да. Има сготвено нешто за јадење денеска? Мислам дека нема. Од Сабајле пак не беше арно. Мислам дека не изготви ништо. Аман, Марикерко, зар пак? Па знаеш каква е работата, татко. Знам, знам, ама три месеци веќе поминаа. Знам. Веќе е време да заборави. Ама приврзана си беше со деда. Знам дека беше приврзана, ама вака. Три месеци ручек нема сготвен. Види, јас ке сготвев, ама не можам се сама. Имам многу работа низ куќи. Јовке, не вери, Гајле. Ке наредиме работата. Само, татко, не карајте се. Не вери, Гајле. Субо. Е, така, су убаво ти уште црно носи. Знам, знам. Добар ден. Добар ден. Се врати? Се вратив. Ти што правиш? Еве, се гледам низ прозорец, си мислам. Што си мислиш, Маризоро? Ништо така. За разни работи.
За татко ти си мислиш. Зоро, не чини тоа. Кое? Треба да се вратиш меѓу нас живите. Ништо не те разбирам, Димче. Велам дека сумот си постојано кај татко ти цело време. Не чини тоа, Зоро. И оти да не чини. Оти. Оти не е арно. Живите постојано сумот да се кај мртвите. Ама не знам дали му е арно таму горе. Зоро, ти најарно знаеш дека ако татко ти е некаде, сигурно не е таму горе. Срам да ти е. Прегризе си го јазикот. Добро, добро. Не знам дека татко ми не беше најдобар човек за другите. Не беше. Ама ми беше татко. За мене беше најдобар. Е, добро де, што да правиме сега? Ништо што да правиме. Тоа е. Зоро, јас ќе се вратам назад во дуќанот. Ме слушаш? Така значи. Па морали, морали преспа се. Друго чаре ние немаме. И добро бре, нема ли тука работа некаде дете во нашево место? Менке, знаеш и самата. Што ново да ти кажам јас? Се знам јас што ќе ми кажеш. Ете така, утре рано од Сабајле тргнувам на пат. Утре рано? А децата? Децата нека спијат, нема да ги будам. Е, добро де, ако ќе станат, што да им кажам? Не знам. Смисли нешто? И да ви лесно ти е тебе. Ајде, Менке, смисли нешто. И добро да е, да кажи им, татко ви отиде на печалба. Така да им кажам. Татко ви отиде на печалба. Демек тие знаат што е печалба. Мали се, бре, не разбираат ништо. Ајде, Менке, тебе те бива за тие работи, ке смислиш нешто убаво. Да, де, лесно ти е тебе да кажеш. Е, лесно ми е. Туку, ајде да си легнеме, да одморам, долг пат ме чека. Ајде, легни се. Што ќе сум ти јас? Последна ноќ со домакинката. Ајде, преспа се. Ти се му на такви работи мислиш. Подава еден. Ајде, дојди. Ајде, бре, оди, оди. Оди, бре, да бајде, да оди. Ајде. Оди. Ти будала. Добар ден, пријателе. Добар ден, пријателе. Ави, што вака, така со торбиве, продаваш нешто, купуваш, а? Ни едното, ни другото, пријателе. Проштавај што вака те прашувам, а шетам горе, долу, жив човек не видов, налетам на тебе, така. Ами, на печалба сум тргнат. На печалба? Голема сиромаштија го зафати мојано село. Ни за јадење има, ни за пиење. А јас, сиромав, немам ни леп да им дадам на децана. Ете, решив да си ја пробам среќата на друго место. Да, ајде. Ајде, пријател. Пријателе? Е. Ами, само за толку ли ме застана? Дојди, вам, тој. Жал ми падна за тебе, те гледам вака. Сиромав, ала чесен човек. И, ајде да седниме омдека, па да ти кажем нешто, а? Ајде. Ајде. Ајде, тамо ќе седниме. Види вака, пријателе. Јас сум ти изнамник. Не, нема. Нема да се плашиш. Тебе ништо нема да ти направам. И да сакам, не можам. Оти не можеш. Е, оти, немаш ништо вредно, немаш пари. Е, откај знаеш, може ти излажав?
Мене ке мислиш? Ние издомниците се препознаваме меѓу себе. Ти не лажеш, ти, пријателе, немаш ништо. Вистина. Затоа сега јас ќе ти кажам како да додиш до некоја пара. Само за ова никому да не кажуваш. Разбра? Жими све најмило. Е, така. Кога ќе одиш по патот се натаму, ќе дојдиш до едно градче. Во градчето се сите луѓе чорбаджи, богати се, не се будали, умни се. И затоа ќе правиш ти како јас, така ќе ти речам. Разбра? Разбра? Разбра. Е. Кога ќе дојдиш во градчето, ќе одиш, ќе седниш кај главната чешма, таа големата има. Ќе седниш и ќе се преправаш дека нешто ти е тешко, дека нешто ти е мачно, дека... Така ќе седиш и ќе почнат. Добар ден. Велам добар ден човеку. Ами каков добар ден, лош ден е моме. Јас вака те гледам, не си арен баш. Ја, од кај познам мајката? Види, јас одам од другата чешма, од ја оваа е секната. Ако сакаш, еве водичка малку да се напиеш. Е, моме, ова нема да ти го заборавам. Ти од кај идеш? Спавај ти, моме. И да ти кажам, нема да ми веруваш. Оти да не ти верувам? Оти и јас не би верувал. Арно, Арно, кажи ми ти пак. Ајде, седни, ќе ти кажам. Моме, јас идам од оној свет. А, од оној свет? А... Е, кој е тој свет? Одзад гробниот живот. Одзад гробниот живот? Аве ти, да не си умрен, човеку? Не, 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 скраја да е. Јас им вршам услуги на умрените. Какви услуги? Такви. Кој е борчлија, го разборчувам. Кој има незавршена работа, му ја довршувам. Ете такви. Ај, па тогаш ти сигурно го знаеш дедо ми. Дедо ти? Е, тоа не смеам да го кажам. Ах, те молам, човеку. Те молам, кажи ми на мене, ако не ќе одиме и до кај мајка, да ѝ кажеш се што знаеш за дедо. А таа толку ќе се израдува и ќе ти даде бакшиш. Оти, таа многу го сакаше, дедо ми. Еве, веќе 3 месеци ниту јаде, ниту спие. А да ти кажам право, дедо ми не беше баш така добар човек. Од многу луѓе, многу пари грабал. И зошто го сака таа, не знам. Не и се. Ајде, сепак ти дојди со мене и ќе ти бидаме многу благодарни ако не кажеш било што за дедо. Ти да не си му внука на дедо ти што е умрен, а? Јас, јас сум, јас. Значи го знаеш, дедо ми. Како не го знам, дедо ти, моме, многу добро го знам. И како е тој? Добар ли е во оној свет? Да ти кажам право, ич не е јарен. А, ич не е јарен, а? Ич. И што му е? Господ нека му е на помош, моме, на голема мака е, дедо ти. И каква мака? На 10 ченгели обесен, за ногти виси. Ау, обесен, за ногти. Е, оти за ногти? Еми, дека со ногтите ги грабал парите на сиромасите, та Господ решил за ногти да го обеси. Оф, леле, за греота. Е, грабал пари од сиромасите. Тоа е. Дедо ми е, сигурно. Секој ден идат разни луѓе пред него, за да му ги бараат парите што им ги грабал. Разни луѓе. Аман, бре, дедо, аман. Толку ли многу луѓе доаѓаат? Многу луѓе идат. Ама од еден има најголема мака. И кој е тој човек? Не знам кој е човекот, ама секој ден иде кај него и му ги бара алтаните.
300 алта ни му зел дедо ти. Намира не го остава. Ах, бре, дедо, дедо. Ете, за ваш късмет ме прати Господ овде. И късмет си имала што се сретна со мене денеска. Оти, јас сум тргнат во друг град. За друг човек што грабал пари. 200 алтани должи тој. Е, од кај ќе најдеш 200 алтани човеку? Ами, ќе одам кај фамилијата негова. Ако ми дадат 200 алтани, добро. Ако не ми дадат, пак добро. Тој ќе си трга маки до век и веков. Аман, човеку, не разбираш. Ние цело време бараме некој човек како тебе да ни каже било што за дедо. Ете, јас сум тој. Е, па тогаш, ајде со мене, ќе одиме кај мајка и ти да ја кажеш се што знаеш за дедо. М? А, не. Ти кажи. Ама јас ти велам да дојдеш ти со мене. Ќе одиме до кај мајка, таа ќе ти даде пари, ти да му ги дадеш на дедо на оној свет, за да може човекот да го тргне својот борчи и да се куртули веќе од маката. Еми, ако е таква работата, ќе дојдам. Леле, сполај ти човеку. Ама, ќе дојдам за да ја кажам на мајка ти. А таа, ако сака, нека даде пари. Ако сака, нека не дава. Оти, јас сум од Бога пратен. За да одам по куките на оние што многу грабале пари тука. Тие што се обесени. На оној свет. Аа. А, епа, ајде тогаш да тргнеме. Ајде. Ајде. Ја... Помогни ми да станам, а? Ајде, ајде, ајде. Само пополека. Охо. Леле. Охо. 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 Мајко. Кажи, мајче. Мајче, ти го носам еве овој човек кој е дојден од многу далеку. И ти носи збор од дедо. Од татка? Да, мајче. И слушај го. Добар ден, домакинке. Јас идам од другиот свет. И го знам татко ти. Од каде го знаеш татко ми? Ами, јас од Господа сум пратен да им помогнам на тие обесените во адот. Што се заборчиле во овој свет. Да се разборчат. Обесените? Леле Господе. Да. Обесените. Како бре човече обесените? Ути така. Еми, тие што грабале на овој свет, на оној, ги бесат. Леле Господе Боже, дали го знаеш татка? Го знам, како не го знам. Тој е од оние на кои најлоше име. Како така? Епа, тие што грабале најмногу, обесени се за ноктите. За ногти? А тие што не грабале? Тие? Тие за мишки ги бесат. Леле, татко, сиромав. Не плачи невесто многу, оти солзите твои, езеро ќе направат таму. Доста му е на човекот што виси за ногти обесен, та уште во вода да стои, не чини. Јарно велиш. И не се сакалдисувај многу како му е на татко ти. Ти ако можеш, врати го борчот и после накриви си ја шамијата. Ич не му ја мисли за татко ти. И моли му се на Бога еден ден кој ќе умреш и ти да одиш кај него. Седи сега тука, пријателе, да одам да ги земам парите. Ти реков дека ќе ти даде пари за борчот на дедо. Само нека побрза. Оти многу се мачи сиромавија, но за ногти обесен виси. Оу, леле. Побрзај, мајко. Мајче. Еве ти ги парите и дај му ги на татко да си го отплати борчот. Побрзај. Ке побрзам. Овие 10 алтани се за тебе. Што ни ја правиш, добринава? Сполај ти, домакинке. Побрзај, да не се мачи толку. Веднаш ќе тргнам, а вие останете ми со здравје. Со здравје. Благодарам. Пара бери киселец. Добар ден. Добар ден, домакине. Окумче си јадеш, кафе си пиеш? Си пијам. Денеска си ми нешто кејфлија. Сум. Е, да ти кажам,
Baš mi je merak što te gledam vaka nasmejana, što si vaka raspoložena za promene. Da, domakine? Hvala mu na Boga, što veće ne si taka natažena. A, ne je toa. No i što je? Dobi Fabero, tatko. Što? Dojde jedan čovjek i mi kaže zbor za tatko. Koji čovjek? Kakov čovjek? Jedan od onoj svet. Kakov crn svet, mori ženo? E taka crn svet. Mi kaže deka mnogo se mačao tamo. Tatko ti? Da vidim, da ne verujem. Vistine, tije što na ovaj svet mnogo grabale, na toj svet gi besele. Zamisli, tatko bilo obesen za nukti. E, to može. Ami, ti, zašto si vaka raspoložena? E pa mu dadov pare na čovjekot da go razborđi tatko. Što napravi? Mu dadov 300 altani za da go razborđi i koga će go vidi... 300 altani! Da go razborđi tatko. Uloženo! Pa bre, da go sim na to čengili, bre, dimče! Kaj otide ovaj, bre? I ovaj se zbudele gotovo. Na kaj otide to čovjek? Što praviš so pištola, bre, dimče? Ne, ne, ulova ženo, na kaj otide toj čovjek? Od kada da znam kada otide, Vladu? Ulova ženo! Le. Le, ova čorba džijata, kje me otak? Pukam! Kje pukam! Zostani! Zostani, kje pukam! Zostani! Stoj, čorbađi! Ili si toj! Ili si toj! Ne, stoj me toj! Ne pukaj, čorbađi, nemoj da grešiš duša! Čovjekot li go baraš? Da! Na drvo to se kači, tuka, gore! Nova drvo? Nova drvo, da! Ovo ba mnogo je visoko! Mi reče, ne kažu, ojme ti gledaj kakav pištol imaš, kje me otrpaš! Ne pukaj, čorbađi, te molam! Ajme, mnogo je visoko, ne gledam. Pa ne gledaš od granjkite, mnogo visoko se kači. Mi reče, ja izmemio domakinkata tvoja. Au, mora da je toj. To je, toj će da je. To je. E, sega će go fatam, pa čekamo. To je čorbač. Dođi vamo me. Dođi me. Aha. Drži ovo. Aha. Sega ke vidi toj, žena mi ja. Čorbađi. Čekaj. Čorbađi. Aj, svrti se malo. Nemoj da pukaš. Ne pukam. Tu ko gledam paltovo. Štubav nov krojo, a? Da, nov. Ajde, sableći go. Sableći go, sableći go, ajde. Ne, samo nemoj da pukaš. Ne, ne pukam, ne pukam. Evo. Ova, što je ova? Sače. Opa, srebren? Da, srebren. Vadi go sad. Vracite gore. Ovo, što je ova? To je prsten. Zlaten? Ne, srebren. A kameno dragocene? Pa, mnogo mi je drag kamenov, prstenov. I mene kime bide drag. Ето така. Ајде сега сврти се, замижи, потпри се на дрвото, мижи и број до 100, ама гласно. Еден... Не се врти! Два... Гласно! Три... Погласно! Четири! Не се врти! Не се вртам! Пет, шест, седум, осум, девет, десет, добре, единаесет, добре! Aramija me ograbi! Aramija, Luge, pomoš! Pomoš, Luge! Me ograbi! Me ograbi! Luge! Što napravi, tatko? Kaj ti je pištol od brdinče? Mugodadov. На кого му го даде? Да не му го даде на човекот од Господ? Му го даде да не му затрва. Долг е патот. А палтото кај ти е? И палтото му го даде да не му е ладно, да не му студи попот. И саатот му го нема. И сатот му го дадов, да побрза да го спаси татко ти. Но ти, ова веќе не се издржува. Ти рекав дека ќе му го однесе пиштолот? Јас пак си помислив дека отишол да го отепа човекот. Оти му рече да го отепа. Тој човек добрина ни напрег.
И тоа што викаш по мече. Таку, мајче моја, знаеш ли колку ми се полни душава вака што те гледам дека си поарна? Цветаш. Ајде, мајк. Утре и ручек ќе ви направам. И кафенцево, мераци. На здравје. Ти благодарам.